Изминатава недела седум физички и правни лица се фотографирани како фрлаат отпад на забранети локации по ридовите на Струмица од страна на граѓани и екоактивисти. Фотографиите се доставени до комуналец кој ги лоцираше загадувачите и во соработка со комуналните инспектори покрена постапка. Паралелно, сите тие се натерани сами да си го соберат отпадот. Бранко Ѓорѓев од Комуналец вели дека тоа е резултат на соработката со граѓанскиот сектор. Во последно време јавното претпријатие Комуналец Струмица има добиено доста пријави, каде што нескриено од страна на граѓаните се пријавуваат ваквите сторители на уништување на животната средина и ние како комунално претпријатие кое се грижи за зачување на животната средина, реагираме соодветно до комуналните инспектори и заедно со нив досега имаме откриено околу седум вакви случаеви. Од февруари до сега Струмички комуналец има исчистено 30-тина диви депонии во општината, но дел од локациите повторно се натрупани со отпад. Освен по околните ридови, отпад се фрла и во периферијата на Струмица, најизразено е на локациите каде што се гради. Повеќе тони градежен шут, алишта, покукнина, пластика. Со месеци стои на проектираната улица која што води кон населбата Софилари од терените со вештачка трева. Сето тоа е дело на несовесни граѓани. Струмичани кои што живеат во оваа област бараат брза интервенција од надлежните институции да се отстрани оваа дива депонија. Од Струмички комуналец велат дека со пролетната акција ќе бидат опфатени депониите со градежен шут во периферните делови на Струмица, при што очекува да се вклучи механизација на градежни фирми. Тука се случува да често овие помали фирми, правни лица, што изведуваат градежни работи, во ноќните часови го фрлат отпадот. Ние досега имаме две или три такви правни лица затекнато на лице место. Таа ќе биде исто така исчистена дива депонија. Исто од таков голем обем како што е ова на Цветан Димов, имаме депонија на улица Антон Панов. И таа е негде у слични количини, големина на отпад. Струмица секоја година се соочува со диви депонии, иако во сите населени места има воведено системно организирано собирање на отпадот. Паралелно воведе и бесплатно подигање до 2 кубни метри градежен шут од домовите на струмичани.